Решивме да покачиме 300 денари, затоа што сметавме дека 300 денари нема да влијаат многу на буџетот на секој студент кој што е сместен во студентски дом, но излезе дека има реакции и утрово со заедно со Министерството за образование и наука, со министерот Јетон Шакири, изнајдовме решение да се вратат цените по старо, односно како што беа минатата година, со што Министерство ќе помогне во покривање на трошоците кои што ги генерира не само овој студентски дом, туку сите студентски ученички домови во државата. Во делот на доручекот, ние на Сдружение на директори кое што го имаме, донесовме став да сите студентски домови во Македонија не даваат доручек, затоа што оваа година парите кои што ги добиваат студентите по основ на субвенциониран студентски оброк треба да се потрошат дневно, односно ги добиваат на картичка по 140 денари и сметаме дека нема никаква логика да се дава доручек кој што воедно и најмалку посетен во студентски дом, затоа и доручкот е укинат, не е ручекот, затоа што така би издагле студент да добива 4 оброци. И сметаме дека има студенти во Македонија кои што не се сместени во студентски дом никаде во државата, плаќаат станови приватно, добиваат еден оброк, а така би се ставиле студентите кои што се во студентски дом повластени да добиваат 4 оброци.